Министерството за внатрешни работи соопшти дека утро околу 5 часот лице од Битола пријавило во битолската полиција дека слушнал кршење на стакло и видел како гори пред влезната врата од објектот на Сдруженијето на граѓани културен центар Иван Михајлово Битола, лоциран улицата Рузвелтова, пошто веднаш пријавил и во територијалната противпожарна единица. Огнот е локализиран од страна на пожарникарите, а увидна екипа на СВР Битола во координација со дежурен јавен обвинител од основното јавно обвинителство Битола извршила увид и се преземаат соодветни мерки и активности за расчистување на случајот, стои во соопштението на полицијата. Премиерот Димитар Ковачевски на својот Facebook профил го осуди палењето на објектот на центарот на бугарската заедница во Битола. Во 21 век со палење и пожарување не се постигнува ништо. Дадов јасни насоки до надлежните институции веднаш да го расчистат случајот. Ваквите подпалувачки провокации имаат цел да ги нарушат односите меѓу македонскиот и бугарскиот народ. Затоа повикувам сите да останеме смирени и достоинствени, а со сторителите ќе се справат институциите, вели Ковачевски. И министерот за надворешни работи Бујар Османи го осуди инцидентот во Битола. Почитувани граѓани, дозволете најостро да го осудам актот на намерно палење на влезот на Сдруженијето Иван Михајлово Битола. Ваквиот вандалски напад е уште еден доказ дека има многу актери кои што се против постигнувањето на напредок во односите меѓу Северна Македонија и Република Бугарија и нашата заедничка европска иднина. Ова кривично дело не случајно е извршено на денешен ден, кога двете држави ќе остварат диалог на ниво на министри за надворешни работи со цел за надминување на отворените прашања на патот на евроинтеграцијата на Северна Македонија. Ги повикувам надлежните органи на државата да ги прават сите напори за откривање на сторителот на овој вандалски чин. Во Министерството за надворешни работи пред Пладнево се одржа средба меѓу шефот на македонската дипломатија Бујар Османи и неговата бугарска колешка Теодора Генчовска. Делегација на Министерството за надворешни работи на Бугарија, предводена од министерката Генчовска, денеска и утре престојува во работна посета на Македонија.